Откако помошта на Легис и од други организации и институции стигна во Македонија, ние од Легис решивме да појдеме и на терен, да видиме што можеме да направиме со дел од донациите од нашите граѓани, да им се помогне на луѓето во погодените подрачја. Тоа што можеме да го видиме, значи, дури патем од разорениот автопат, од сите оние објекти кои што ги гледавме по патта, како се движевме се поблиску до населбите, така девастациите беа поголеми, скоро да нема ниту еден објект кој што е, да кажам, употреблив, нема ниту еден објект кај што може луѓето да бидат згрижени, да бидат сигурни. Повеќето се раселени, местата изгледаат празни, бидејќи тие подрачја сите тие населби се до толку уништени што се и опасни да се поминува низ нив. Луѓето се раселени во други места, секаде каде што има парки, каде што има слободно место, направени се шатори за згрижување. Моментално хигиената е голем проблем, бидејќи нема струја, нема вода, нема канализација. И навистина е тешко тоа да се направи. Луѓето се радуваат за секој едно ќебе, луѓето се радуваат за долна облека да им се даде, бидејќи во такви услови ништо од тоа скоро и да го нема. Ние од Легис се потрудивме да биде од нас, да бидат сготвени околу 3000 оброци дневно. Во логистичкиот центар се готват во еден од куините, значи има 10 куини во регионот и 3 мобилни куини само преку нашите партнери, и таму се готват од 10 до 12.000 оброци на ден. Битно е да се напомене дека згрижувањето во шатори е нешто што е краткотрајно, што е работа на ургентност, emergency, а она што следи, што треба да се направи е да обезбедиме можност за што повеќе контейнери кои што се околу 20 и нешто квадрати, каде што има 2 соби, има кујна, има тоалет, има проточна вода, има канализација, има струја и има по нормални услови за живот. И тоа што последниве денови можеме да го видиме, значи е дека конкретно во Антакија, во Хатај, најверојатно почнаа веќе мало по мало, населба по населба да бидат затворени, за да може да се пристапи кон рушење. И најверојатно тоа ќе се случи со целиот град, бидејќи навистина не остана ниту еден објект да не е или тотално уништен, или да нема можност да се поправи, да функционира. Значи нема зграда што не е пукната. Јас навистина мислам дека, ако кажам дека 90% се оштетени објектите, 90% од објектите се оштетени, ненаселливи, дека дури тоа е малку од она што можевме ние да го видиме на терен. Евентуално нешто што може да биде поправено, или се во оние населби околу градот, каде што по некоја куќа од тоа што можевме да го видиме во некој од селцата, има останато и луѓето нормално се плашат да живеат во нив. Сместени се и тие во шатори додека да поминат сите овие автершокови. Тоа што не теши е можноста дека можеме да помогнеме, можноста дека досега, значи, само една од тие фурни кои што работат тука каде што бевме логистичкиот центар произведува 70.000 лебови на ден. Во овој простор тука има турци, има курди, има арапи и има бегалци, сирици, голем број. Дел од населението кој што има роднина низ Турција евакуирано е, овозможено им е да поминат во тие региони, бидат сместени во други градови, додека за жал голем дел од сириците кои што биле бегалци тука се
ostaveni maltene same na sebe, odnosno nemат kada da otidat, pa zato svi ove institucije i organizaciji mora da se pogrižat za njih. To što u momentu imаме na meni za 3000 ľudje, oris i gravče, прекрасно мириса и голема радост за луѓето кои што живеат надвор од шатори и кои што немаат можност да разготват за себе си и тоа се навистина многу незгодни и лоши услови, луѓето немаат ни струја, надвор е многу хладно, многу ладно и навистина нашата поддршка е многу битна.